да слушате музика. Таа ќе ве укрепи и ќе ве одведе во небесните полиња каде живеат најдобрите учители, најдобрите духови. Замислете ја средбата со Бетовен или Бах, слушајќи ја нивната музика. Можете ли да замислите што ќе ви раскажат тие за музиката воопшто, а особено за својата? Ние наставниците можеме само да ве упатиме каде и што да барате, но тоа што е на небото е многу далеко, тешко достижно, не може да се искаже со зборови. Слушајте музика, гласот на великаните. Се разбира, проучувајте ја. Како поинако да стигнете до нив? Зашто? Како јас да ви прераскажам што ми кажа Бах, кога повеќе пати ја слушав неговата музика, особено пасијата по Матеј? Тој со својата музика ме тежеше, тој ми беше главно прибережиште. Повеќе пати сум ја слушал, понекогаш капнуваше и понекоја солза. Затоа на многумина сум им рекол, кога ви е тешко, кога ве притиснала некоја тага, слушајте го Бах. Тој ќе ви помогне, ќе ви понуди утеха и со волшебната музика ќе ви излечи. Не верувам во Бога, верувам во богови. Јас сум многу божец. Мои богови се Бах, Зевс, Моцарт, Јупитер, Бетовен, Нептун. Ги имам многу за да се исполни еден живот, запознавајќи ги, учејќи од нив и барајќи ја смислата на животот. Зарем животот да ви помине туку така. Ова беше дел од писмото на Зографски, ова беше Зографски. Почитувани љубители на музиката, почитувачи на творештвото и пријатели на композиторот Томислав Зографски. Добре дојдовте на фестивалот на Сојузот на музичките уметници на Македонија Златна лира 2014. Од име на младите музички уметници изразувам благодарност на Министерството за култура на Република Македонија што го поддржа проектот кој го подготвиме ние младите музички уметници со фондацијата Томислав Зографски. Благодариме на Сојузот на музичките уметници на Македонија што го вклопи во овогодишната програма на фестивалот Златна лира и се надеваме дека со овој концерт ќе отвориме пат и на други млади музички уметници да го најдат своето место и наследните изданија на фестивалот. Изразувам посебна благодарност на деканската управа на факултетот за музичка уметност што овозможи да представиме музика од професорот Зографски токму на оваа наша сцена на која сме зачекореле на бескрајните простори на уметност. На овој свечен концерт поканивме како почесни гости четворица реномирани уметници, наши професори и пријатели на Зографски кои премиерно извеле три од композициите кои ќе ги чуете на овој концерт. Сопраниската професор Марија Мораковска-Наумовска, есеј за дождот, виолинистот професор Зоран Димитровски, рапсодија, пијанистката Весна Петрушевска-Јакимовска, есеј за дождот и рапсодија, и пијанистот професор Јован Каровски, есеј за дождот и сонатина. Нашиот пети почестен гостин е поетот и академик Матеја Матевски, но тој од здравствени причини не присуствува на концертот. Не замоли да ги пренесеме неговите поздрави до сите млади уметници, на концертот и до публиката, а особено до Билјана Јосифов и Дино Имери, кои ќе изведат нему најомилената композиција, напишана на негови стихови. Ве повикувам да ги поздравиме. Зографски е еден основоположниците на Македонската композиторска школа, кој во 60-тите години од 20-тиот век прв ги внесува карактеристиките на неокласицизмот во македонската музика и со своето творештво македонските музички вредности ги доближува до светските современи трендови. Зографски го збогати македонското музичко наследство со повеќе од 160 дела од сите музички родови, секогаш во корелација со собственото професионално и животно кредо. За своите композиции оставил многу записи во својот дневник, а во последниот период почнал да ги внесува и како вовед во партитурите. Вечерва ќе го подотвориме неговиот обемен дневник. Цикласот од 5 песни за глас и пијано, есеј за дождот,
На снеговиот неговиот современик и пријател, македонскиот поет Матеја Матевски, го пишувал две години. Интегрално, во трајање од 28 минути, изведен единствено на премиерата во 1987 година во Скопје, на рецитал на сопраниската Марија Мураковска-Нумовска и пианистката Весна Петрушевска-Јакимовска. Делови од есејот се изведени на деновите на македонска музика 1987 година и во 1999 година во програмата Музика Вива од страниците на творештвото на Зографски со професор Марија Муратовска-Нумовска и пианистот Јован Каровски. Последен пат делови од оваа композиција изведени се на оваа сцена посеќавање на Зографски во 2001 година со Марија Муратовска-Нумовска и Весна Петрушевска. Пред да започне концертот, ве замолувам да ги исклучите вашите мобилни телефони. Ве благодарам. Thank you.
Пијано, Зографски ја добил првата награда на првиот државен конкурс за класична музика во 1960 година. Премиерно ја свирал самиот, како и сите своји композиции за соло пијано и за две пијано. Бил одличен пијанист, ученик на маестро Владислав Палфи, а студент на доајенот на Српската пијанистичка школа Андреа Прегер на Музичката академија во Белград. Изведуване од уметници во Италија, Бугарија, Србија, Португалија, Малезија,
во културните центри на поранешна Југославија и нема да ги наведуваме бројните македонски и странски професионални и млади музички уметници и ученици кои ја изведувале. Во интерес на времето, изостанатите композиции ќе ги наведаме само премиерните и последните изведби. Последен пат, пред некој месец, свитата ја слушна и германската публика со нашата реномирана пианистка Даница Стојанова. Трите минијатури е првата од многуте композиции кои Зографски ги напишал на стихови на Блажен Конески. Го запознал многу млад, на 14 годишна возраст, кога Конески станал член на најтесното семејство. Му бил пријател и соработник и на старословенските текстови за роториумот похвала Кирилу и Методију, за која добил државната награда 11. октомври 1968 година. Премиерно се изведени во 60-те години во Скопје со нашата примадона Ана Липшија Тофович во придружба на авторот. Оваа композиција беше во програмата на баритонот Живе Кремшовски, за која во 2012 година ја освои првата награда на напреварот Никола Цвејич во Србија. Последната изведба беше во март на оваа сцена со младата студентка на Факултетот за музичка уметност во Скопје, по соло пеење Девана Георгиевска и пианистот Андреј Нунов на вторскиот концерт, за кој Факултетот за музичка уметност Скопје го одбележа јубилеот на Зографски.
Младиот студент по пијано на Факултетот за музичка уметност во Скопје, Душко Ичев,
на есенските музички свечености во 2010 година. А вечерва ќе ви чуете во изведба на нашата гостинка од Факултетот за уметност во музичка во Штип, младата пианистка Бисера Иванова. Thank you.
Thank you.
Триото Алегро Бароко напишано е во 1973 година, а премиерно е изведено следната година на Охридско лето со виолинското дуо Билјана Гаврилска, Божидар Протоев и пианистката Љупка Хаджигеоргиев. Последен пат е изведено пред 3 години на Европскиот форум на композиторите во Лјубљана со реномираните музички уметници, виолинистите од квартетот Кројцер од Лондон, Питер Шепард Скарпер и Михајло Трандафиловски и нашата пианистка Ана Гацева. Рапсодијата за виолина и пијано премиерно е изведена на рецитал на виолинистот Зоран Димитровски и пианистката Весна Петрушевска-Јакимовска во Скопје во 1986 година, а последен пат на 54-то Охридско лето со млади уметници, виолинистот Бојан Илковски и студентката по пијано на Факултетот за музичка уметност во Скопје Анастасија Грбовска. Напишано е во 80-тите години, во зрелиот творечки период кога Зографски започнува да внесува мотиви од македонските народни песни во своите композиции. Одговорот за неговиот однос кон народната песна може да се види од еден цитат од воведот на партитурата за симфониската поема «Древниот Зид», напишан неколку месеци пред крајот на неговиот живот. Се трудев, не само во една, туку во повеќе композиции, да го искажам својот однос кон неа, да изнајдам начин како да ја представам, таа да се претвори во нешто што го заслужува нашето, моето и вашето внимание. Да изнајдам начин како да ја увенчам со златен орел, таа да се претвори во лик достоен за почит, пред кој, како верниците во црква што се поклонуваат пред ликот на Света Дева Марија, така и ние да и се поклониме на таа чудна и чудесна народна песна. Почитувани гости, драги пријатели на музиката, го затвараме дневникот на Зографски и ги оставаме отворени бескрајните страници на неговото музичко творештво. Браво!